16 портокалови цветови во знак на 16 денови активизам против родово базирано насилство денеска засадија представнички на граѓанските организации поддржани од советничките на Советот на општина Куманово. Активноста е дел од националната кампања против насилство врз жените и девојките. Целта е да се подигне свеста да не се прикриваат жртвите на семено насилство, да се потенцира дека освен физичкото постојат и психичкото и сексуалното насилство, форми на насилство кои се многу потешки за лекување и кои имплицираат и други жртви на насилство, вели Оливера Трајковска од граѓанската организација Биди своја, која е всушност и иницијатор на денешната активност. Ова е првата активност која што организираме, понатаму ќе имаме уште една активност со поддршка на Советот и советничките од општина Куманово. Тоа ќе биде трибина која што ќе биде насловена Невидливата страна на насилството, со цел да ги актуализираме овие прашања, а и малку да ги размрдаме институциите во однос на тоа да ја подигнат и тие свеста, да ја подигнат својата мобилност, да реагираат, значи да не реагираат само во моменти кога имаме случаи на семејни насилства кои што фатално завршуваат, туку прво да превенираме, да одредиме форми на превенција, веќе конечно да се воспостават сервиси преку кои што таа превенција ќе се врши и како крајна цел на оваа кампања, што се надевам дека со овој состав на советнички, со самата председателка Ивана Георгиевска, ќе успееме во рок од 4 години да дојдеме и до оној краен момент кој ќе се отвори еден шелтер центар, бидејќи во Куманово, како толку голема општина, немаме шелтер центар. Значи, статистички податоци, до тие податоци многу тешко се доаѓа, затоа што можам да кажам дека институциите малку во овој момент ги заобиколуваат податоците или можеби немаат точна евиденција на самите жртви, повеќе тој дел го работи граѓанскиот сектор кој што е сконцентриран и кој што работи со оваа проблематика. Така да би требало да се воспостави еден линк помеѓу граѓанските организации кои што работат на оваа проблематика и институциите, Центарот за социјална заштита и МВР, затоа што секоја семена жртва треба да биде пријавена покрај Центарот за социјална заштита и во МВР. Но меѓутоа и таму линкот некако недостасува, па и затоа е потребно формирање на сервиси кои што ќе функционираат во состав на општината и кои што ќе бидат официјални, кои што ќе си ја вршат таа работа за да може тој линк да биде квалитетен. На трибината освен граѓанските организации и советничките ќе присуствуваат и представници на Центарот за социјална работа и полицијата, кои што ќе ги презентираат податоците со кои што располагаат за семејното насилство, а ќе се покрене и иницијатива за идна заедничка соработка со граѓанскиот сектор.